И денес жителите на Тетово не можат да пијат вода од чешмите поради заматеноста во градскиот водовод, што е последица на обилните врнежи од дожд изминатите денови. Препораките се уште важат иако водата почнува да се разбиструва. Вчера индекс за замотување по Газданска е 6%, денеска според анализата од здравствениот дом по Газданска има намалување до 2% и на ден дека утре ќе имаме конечни резултати од Институт Газданска. Врнежите од дожд предизвикаа проблеми за жителите на ромската населба во горниот дел на Тетово. Тие стравуваат од ерозија, бидејќи земјиштето се рони. Проблемот не е нов. Пред 3 години на истото место се урна потпорен зид врз куќа. Ми овде живееме со страв. Спиеме со страв, останеме со страв. Бевме ко општина, бевме таму кај надлежните, беше камера, беше се од општина. Овде се направи куќата, а овај зид утре денес нема ги нигде. Зидот за нигде, значи земјата иде надоле. Па може и на спиење човек, не дај Боже, и да паѓа со све. Зголемените водостои на реките пак во Тетовскиот регион доведоа до излевање. Реката Пена поплави поголема обработлива површина во село Фалише. Вардар пак поплави повеќе земјоделски површини во општина Егуновце. Се работи на санирање на штетите. Река Вардар е излевена во село Родинце, дел на Туденце и дел Копањце. Моменталната состојба сега исто на терен сум. Полека водата се враќа во коритото и мислам дека нема многу опасности да има по домаќинствата, а околу посевите и работливите ниви има поплавено доста земјиште. Инаку, според последните мерења, Вардар е во стагнирање кај Егуновце со водостој од 220 сантиметри.